ВМРО ДПМН и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денеска на јавноста и се обраќаат со теми од обвинителството и сферата на медиумите. За партијата на власт, тандемот Коларевиќ и Јабази се коалиција во обвинителството. Коларевиќ и Јабази застанаа цврсто во одбрана на криминалот на функционерите на СДС и ДУИ, наречен Мазут, вреден 167 милиони евра, и ги амнестираа Васко Ковачевски, Асмир Јаховски, Адријан Муча, Радко Капушевски и Ерџан Сулковски без да ги спроведат во судница. Коларевиќ и Јабази не ги гледаа доказите на медиумите за труењето со мазут во ТЕЦ Неготино, ниту пак извештаите од ДЗР во кои јасно се вели дека имало голем број на нечистоти во мазутот. Не ги интересира релевантни лица од СМ да ги повикаат на разговор, туку повикале лица кои ќе им дадат искази какви што тие бараат. Едноставно речено, при очи се правеле слепи. Социјалдемократите повторно се фокусираа на медиумскиот простор и влезот на четвртиот оператор 4IG во државата. Падот на Орбан ја загрозува целата добро позната медиумска пропагандна шема на оската Орбан, Мицкоски, Вучич за контрола на медиумите и политичка пропаганда. Новиот премиер на Унгарија Петер Маџар најави ревизија на договорите подпишани за време на владењето на Орбан, меѓу кои и договорот со 4IG. Поранешната влада на Орбан го подпишала договорот вреден 4,3 милиарди долари со 4IG само неколку недели пред да ја загуби власта. Тоа, почитувани, е истата компанија со која владата на Мицкоски склучи договор во Македонија.